Државата да обезбеди законска заштита, а не да ги гони така наречените свиркачи кои доставуваат информации за злоупотреби и криминали, побараа меѓу другото вчера странските амбасадори од премиерот Груевски. Изјавата доаѓа во моменти кога вработени на УБК се гонат во случајот Пуч. We call on the government to consider specific reforms, including of integrity in the electoral system, the independence of the judiciary, media freedom, freedom of expression and whistleblower protection. Ваквата изјава фрла нова светлина и отвара нови моменти во процесот Пуч, особено откако лидерот на опозицијската СДСМ Зоран Заев изјави дека има и нови дојавувачи на информации од УБК, но дека поради нивната безбедност нема да ги објави. Поради стравувањето за нивната судбина и дело така наречените свиркачи се веќе заминати во странство, уште пред да се отвори случајот и да се обзнани прислушувањето. Универзитетскиот професор Гордан Калајджиев вели дека според него малку е несватливо тоа што амбасадорот Бејли и покрај тоа што кон актуелната власт упатува сериозни забелешки за нејзиниот капацитет, порачува дека треба да спроведува реформи. Има малку чудни пораки, бидејќи тие од една страна кажуваат дека владата нема или не покажува намера и капацитет дека може да се справи непристрасно со сите обвинувања сериозни за криминал и корупција. Од друга страна, некако очекуваат како да посува дека оваа влада сега треба да прави нови реформи во судството, медиумите, вклучително и законодавството за whistleblowers, кое што не е законски проблем, повеќе имаме ние проблеми со имплементацијата. Калајджиев истакнува дека главната поента во забелешката на Бејли се однесува и на начинот на кој што во Македонија правно се разрешува кризата, во смисла на одговорност на сите оние за кои има сериозни сомневања дека се вовлечени во криминал. Мислам дека главната поента беше на селективноста и на законитоста и посветеноста на овие истраги. Во тој дел, иако тоа не е ништо ново за нас, еден вид прекор во смисла за тоа дека меѓуната заедница нема да го толерира. Обвинителството пред две недели подигна обвинителен акт за случајот Пучи против лидерот на опозицијската СДСМ Зоран Заев. Од судот не информираа дека Советот на судии се уште не донел одлука дали ќе отвори постапка против Заев и дека се уште течат роковите за тоа.